Поезијата е простор каде што зборовите ја губат својата секојдневна тежина и стануваат чиста емоција. Таа е јазикот на душата, начин да се допре до она што е невидливо и да се претопи во форма. Во еден свет кој постојано брза, поетесата е таа што застанува и ја слуша тишината. Таа ги собира сите неискажани мисли, сомнежи и љубови и ги претвора во стихови кои не потсетуваат кои сме. Но покрај поезијата тука и прозата, таа широка река од приказни што ги испреплетува нашите животи. Прозата е архитектурата на нашето секојдневие. Таа ги зема обичните мигови и ги гради во светови каде што секој од нас може да се пронајде. Преку неа патуваме низ времето, ги истражуваме длабочините на човечката природа и откриваме дека секоја приказна е дел од една многу поголема универзална нишка. Вечерва имаме чест да разговараме со писателка и поетеса која ги спојува овие два света со неверојатна вештина. Ке плетеме емоции, ке истражуваме внатрешни пейзажи и ке се препуштиме на моќта на пишаниот збор. Ке не придружува на ова патување нашата истакната авторка Наташа Сарџовска, која својот поетски глас, своите раскази и преводи ги пренесе низ цела Европа. Поетеса, антрополог и преведувач. Наташа, добре дојде во Трафика. Благодарам за поканата, чест ми е. За да почнеме во едно навлегување во твојот креативен универзум и таа посебна сензибилност што живее во твоите збирки како Сина соба, Кожа и Крсна коска, како што ја нарекуваш Коксикс, би сакал да те прашам, што значи поезијата за тебе во овие времења на известност и како се роди таа љубов или витална потреба да се движиш во помеѓу, па да кажеме, толку многу јазици, култури и зборови кои што ги искажуваш за да допрат до нас? Јас мислам дека ти веќе на некој начин одговори на ова прашање во твојот прекрасен вовед. Се согласувам со тебе дека поезијата е излегување од јазичниот код, напуштање на јазикот и одново создавање на нов јазик. Потаму поезијата е дури еден вид на експеримент со јазикот или метафизичка уметност и речиси не е книжевен жанр. Јас сметам дека поезијата е посебна уметност затоа што поинаков пристап нуди кон јазикот, создава нови значења по пат на алузија на логии и како што рече Нели Вилијам Блейк, може да го види светот во зрно песок, рајот во дивото цвеќе, може во дланката да задржи бесконечноста, а во часот вечноста. Така и јас верувам дека поезијата е уметност на невозможното. Може од еден детал да создаде цел еден систем, цел еден свет и може светот да го сведе на еден ситен детал. Јас сакам да верувам дека и јас кога пишувам и дека секој поет кога пишува има пред себе задача да метафорички засади семе во пустината, да го напушти и да се надева и да чека дека еден ден некој некогаш ќе го најде, ќе го прочита или можеби ќе изникне некаква пустинска роза. Не верувам дека задачата на поетот или воопшто на уметникот е да учествува политички во општеството или да биде одговорен, да одговори на овие брзи и хаотични превирања што се случуваат во светот. Сепак мислам дека тоа е преголема одговорност за уметникот. Повикот на еден уметник за мене е да се занимава пред се повикот на еден поет е да се занимава со тие внатрешни трансформации, внатрешни преобразби, имено. И би сакала тука и да го цитирам мојот маестро, каталонскиот, шпанскиот поет Жоан Маргарит,
кој велеше дека за да пишувате поезија не ви е доволно само убавото, ниту пак ви е доволно само вистинитото. Потребни се двете, бидејќи ако напишете поезија која што почива само на вистина, таа нема да прерасне во вечност, кој го нема естетскиот момент. Исто така, ако напишете песна која што само се занимава со убавото, нема да одекне. Јас верувам дека тоа е движење однатре. И секое движење однатре, од срцето, треба да биде потикнато од честност и од искреност. И вистината и убавината се дејства на искреност. Бидејќи јас за да пишувам за светот, треба да го погледнам светот. И во љубовта, и Никеј преубаво вели да љубиш некого, значи да го погледнеш. Отаму и поетот го гледа светот низ повеќе призми. Тој може и да влезе и да излезе од светот. И задачата на поетот, можеби и Жон Маргарит велеше и малку љубоморна, бидејќи е пренасочен кон внатрешниот свој свет. Но од друга страна, јас кога пишувам поезија, сакам да верувам дека мојата песна можеби некој ќе ја прочита во болничка соба и ќе се почувствува подобро, или можеби некој што го прелетува океанот за да започне нов живот, ќе добија некаков посебен поттик, или некоја, не знам, жена што го чека својот љубовник во хотелска соба, тој не доаѓа и можеби мојата песна ќе послужи да поттикне во себе силни чувства. Не придавам толку одговорно значење на поезијата дека, не знам, е терапевтска уметност, дека има политички ангажираност. Не. Иако верувам дека и да пишувате за оваа чаша вода може да се прочита некаква политичка конотација. Толкувањето веќе е друго, така интерпретацијата. Да. Ке те вратам повторно на поетскиот момент, ама претходно да те представиме малку подобро. Доктор по културна антропологија, завршени студии по италијански јазик и француски книжевност. Тука сме колеги со италијанскиот. Што ќе ни раскажеш за образованието? Како ги одбра постдипломските, па и докторските студии? Зошто културна антропологија, нели? Излезе од овие јазиците, да речам, момент, отиде во нешто што е поврзано. Излегов од филологијата, бидејќи на некој начин тие текстови добив печаток дека луѓето кои што се занимаваат со тукувањето на текстот или воопшто со теоријата, со книжевната критика, имаат еден ограничен видик и им е туѓо човечното. Секогаш го тврдам тоа. Да, и јас сакав да излезам од таа рамка. Ми беше престерилна, сувопарна и ме интересираше што се случува во човекот, во неговиот ум, во неговата психа, во неговиот живот. А антропологијата ми се виде како одлична дисциплина, хуманистичка дисциплина, која можеше да ме доближи до човекот, до она што го травматизира, што го мачи, што го распнува внатрешно. И патот до антропологијата всушност започна благодарение на мојот ментор по постдипломски, професорот Дидие Жирар од Франција. Јас аплицирав за стипендијата Еразмус Мундус благодарение на колеги од француската амбасада, кои што беа лектори по француски јазик на Штуловиот универзитет каде што предавав. И мојот предлог беше да работам за Пиер Паоло Пазолини. И тоа го фасцинираше професорот Дидие Жирар и така бев одбрана да ги завршам постдипломските во Италија, Франција и Португалија. И истата таа програма Еразмус Мундус започна еден нов докторат во Тюбинген, Сорбона, Париз и Бергамо. И им беше интересен мојот проект на Институтот Лудвиг Уланд за антропологија во Тюбинген, затоа што јас сакав да се занимавам со лиминалноста на границата. Не случајно, не која било граница, туку конотираната постјугословенска граница и какво влијание имала таа, односно незината детериториализација и реконфигурација, какво влијание имала врз животот и уметноста на известни уметници, писатели, кои што биле, не би рекла во екзил, туку кои што за време на војната си заминале од Југославија. И во тој контекст имав чест да интервјуирам Славенка Дракулич, Давид Албахари, Тања Остојич. И сосема
замина во една друга насока во која што уметниците кои што толкуваат и анализираат границата за мене стана на некој начин не само предизвик, туку многу привлечни луѓе. Потоа отидов во Риека, таму работев со уметници кои што работат стрит арт, улична уметност на поранишната граница меѓу Италија и Југославија. Тоа се напуштени простори и тоа мислам дека било и многу провокативно за Македонија да се ревалоризираат напуштените урбани простори, да им се даде поинакво културно и уметничко значење. И зошто ми беа интересни тие луѓе од антрополошка гледна точка, бидејќи ме доведоа до теоремата, до концептот на неприпадност. Тоа е чувство што јас исто како уметник сакам да го негувам. Не верувам дека човекот има еден начин да се искаже себе си. Не верувам во теоријата на идентитети. Всушност, мојот докторат беше и антиидентитетски, бидејќи секој има, верувам и сакам да му ја дадам на човечкото суштество слободата да припаѓа и себе си да се одреди како што сака, како што се чувствува. Многу исто размислуваме, нели? Не се чувствуваш само како македонка и припаѓаш на Македонија, туку се чувствуваш како граѓанин на светот, што велам јас секогаш на моите ученици. Фамозниот Космополитизам, да, затоа што и така е најубаво, за да можеш да бидеш отворен кон се, не само кон една граница која што те ограничува и те лимитира. Наташа, како професор, интересно е дека работеше и со нас во Каста Дива, беше кај нас. Обави спомени. Да. И дружење. Да, беше професор по италијански кај нас. Покрај таа твоја работа професор си и беше во многу наврати и на факултет и на повеќе места. Што би ни кажала за тоа? Какво е чувството односно што е за тебе доцентската работа? Што ти дава и што даваш ти? Што земаш од неа, што даваш? Имав прилика, сакам да кажам прилика, за мене веќе тоа не е за жал суштински повик. Зошто? Затоа што предавав на неколку приватни американски универзитети и тука и во Германија и Шпанија. И освен таа хумана димензија на предавање знаење, кој што буди емпатија и во вас, и кој што буди емпатија и во ученикот, јас сакав да пренесам нешто што мене ми беше предизвик како студент, нешто што мене ми ги смени гледањата на светот, нешто што можеме да го наречеме еден вид на анархија, бидејќи јас верувам како Жак Дерида дека универзитетот е playground, дека тоа е простор каде што сите ние можеме да си играме и да ги провоцираме и да ги доведеме под знак прашање сите форми на авторитет и на власт. Но велам за жал, затоа што имам впечаток дека современите млади луѓе не се толку заинтересирани за некаков анархистички повик. Да. А освен тоа и ниту за промена. Ни за промена, стихиност во која се прифаќа се така како што е понудено и така. Претходно кога спомена за дека не ти се допаѓа она што се наметнува во текстовите, во учењето, во дидактиката. Да, како прагма, како рамка. Значи, јас секогаш желам, не може да ми кажете дека авторот сакал да го каже тоа. Не, остави го секој нели? Да, текнува дека кога учевме анализа на книга, мораш тоа змислел авторот. И тоа е дадено и тоа е така. Тука ќе го споменам големиот Роберто Хуарос, кој што дури бил против секакви видови на здружување или друштва на писатели. Тој сметал дека ако пишуваме ние книги, не значи дека треба да припаѓаме. Ние сме поединци. Во суштина тоа и како антрополог јас го забележувам дека ако некогаш поетот бил како да кажам, маргинален лик, затворен, интровертен, повлечен, нерасположен, дури антипатичен, сега денешните автори и поети аплицираат за државни грантови, за проекти, се однесуваат како да работат на шалтерна банка. Значи, забележувам една антрополошка подобност, покорност и послушност и кај младите луѓе, и кај многу една хиперактивност, една хиперпродуктивност и на пишување, и на дела, И јас се прашувам како е можно тоа, бидејќи за да напишете добра книга, треба навистина да живеете лошо. И добриот роман, и добрата поетска книга бара да прокрварите. Бара искуство, бара животно искуство. Да, и се прашам од каде таа редундантност,
пренасиленост на производство, на дела, на книги, на песни, поети на секаде, на социјалните мрежи. И тоа го забележувам и кај младите, да се навратам и на одговорот. Славој Жижек пред некој ден забележав еден рил на Инстаграм, вели, мене ми е смачено, не сакам веќе да предавам. И јас бев многу разочарана, бидејќи забележав еден вид на неблагодарност од младите луѓе кон институтот професор. Јас кога бев студент, се сеќаваш и ти, ни беше страв да му придеме на кој да било професор во аула или во ходник. А имав искуства во кои што студенти се пазарат за оценка, бараат, не, ова сакам тоа. Така што веќе таа професија за мене изгуби магијата. Ви рекла, стана администрација многу повеќе отколку хуманизам. Кога сме веќе кај тоа и кај како се интерпретира нешто, полиглот си, зборуваш многу јазици, и поради тоа работиш и како преведувач и толкувач. Сега, јас, например, имам проблем исто со толкувачката работа. Не толку дека јас не можам да го преведам, туку не можам да го преминам низ мојата уста тоа што некој го кажува. Имам проблем малку со тоа. Како е за тебе да интерпретираш туѓи мисли и зборови, па и концепти и гледишта? И колку ти е тоа? За мене тоа е, ако пишувањето, поезија и проза воопшто еден вид на автопсихоанализа, за мене толкувањето во кабина е одлична психоанализа и тренинг, дренажа на моето его и суета. И мислам дека тоа е, затоа многу често толкувачите имаат еден вид на догма, еден вид на товар, дека се во нечија сенка постојано, но тоа може да биде многу корисно, бидејќи и тука има димензија на хуманизам и емпатија, бидејќи вие го поземувате вашиот глас на тој кој што го толкувате или преведувате. И тој повик тука е, не знам, за мене многу адреналински. Јас уживам кога сум во кабина и ги ставам на површина сите мои, не само јазични познавања, туку и вештини видувања, и голем предизвик е да се преведуваат личности кои што се ерудити, кои што имаат огромен... Секако има преубави моменти кога можеме да преведеме некој што навистина кажува. Неодамна преведував, имав чест за председателката на Македонија да преведувам, кој што говорот изобилуваше со правни термини, со латински изрази, и тоа беше навистина убаво искуство. Дури се сеќавам кога бевме во Ватикан пред неколку години, имав чест да придружувам македонската делегација на аудиенција кај папата Франциск. Таа ноќ не заспав цела ноќ, беше за мене бела ноќ. И беше тоа еден вид на... Бев како во некаков транс, не се ни сеќавам што толкова... Ама слушай, зборуваш за вакви убави моменти, за возводливи, ама имаше од друга страна и други. Има и по-банални, да кажам, моменти, да. Има дури моменти кога вие на некој начин како толкувач го разубавувате и го досмислувате тоа што тој не знае да го каже. Така. Се случува да кажете, па поубаво звучеше твојот превод отколку реалниот говор. Пишаниот збор за тебе е љубов секако, нели, покрај твоето творештво за кое ќе позборуваме секако подолго. Имаш, сакам да споменеме дека имаш преведено и множество книги. Тука исто сме колеги во тој поглед. Што би издвоила ти од твоите преводи? Има многу, знам, имаш од повеќе јазици, но нели нешто ни останува во душата. Мене, не знам, ми останале Херои гробови ми е една од моите омилени преводи. Да, јас уживам во твојот Куцкамен, например. Куцкамен ми е исто еден. Верувам ми, на македонски многу подобро го примив отколку на шпански, ако можам да го читам и на шпански. Благодарам. Јас, убаво велиш, неколку јазици, најмногу дела имам преведено од италијански, многу малку од француски, шпански, многу дела исто така од португалски. Од португалски знам, да. Да, еве тука е донесов најновиот превод на Фернандо Песоа, песните на неговиот Рикардо Рейс. И една за мене исклучително драга книга од, го спомнав, каталонскиот поет Жоан Маргарит, Чудесна зима. Тоа е последна книга што ја пишува пред да почина. И тоа што е интересно за него е што тој е двојазичен автор. Тој пишува не само на каталонски, туку и на шпански. Имено во едно интервју ќе ми рече дека благодарение на Франко тој исклучително добро ги научил не само шпанскиот, туку и својот мајчин јазик каталонски. И во
Каталонскиот јазик ја нашол магијата на поетскиот израз. Но една од најзначајните за мене книги што сум ги превела, првата книга се разбира Пинокио од Карло Колоди, за кој што добив и награда од Италијанското министерство за надворешни работи, и потоа втората Теорема на Пазолини. Пазолини е автор кој што ме следи низ многу патеки во мојот творечки живот, Пиер Паоло Пазолини. И јас го видов филмот во Музеот за современа уметност, тоа беше фестивал на италијански филм организиран од италијанската амбасада. И тој филм Теорема со големата Силвана Мангано ме тресна од земја. Тој бунтовен пркос против буржуаската култура и буржуаската лага и лицемирие ме трогна и оттаму решив и да го прочитам делото Теорема, кој што почетно е пишуван како скрипт, кинематографски, но подосна нели преточен во роман. Тоа ми е една од најдрагите книги и особено поради тоа што сега ќе се поставува на сцена во Македонија. Сцената, театарската пристава ќе се работи според мојот превод, така што Пазолини ми е секако многу драг, потоа други каталонски, Хелија Кореја, италијанските херметични поети Монтале, Квазимодо, кои што имаат извршено огромно влијание врз мојата поезија. И како преведувач и автор, кога сте и поет и преведувач, вие неминовно бидувате контаминиран од тој автор што го преведувате. Така, кога го преведов Сарамаго, мојот прозен јазик неповратно се смени. И јас престанав да користам какво и да друго средство, освен запирка и точка, токму како и Сарамаго. И тоа е многу креативно. Тоа што зборувам дека секогаш не инспирираат други, не би рекол подобри, но поинакви од нас или оние што биле пред нас, така што да, убаво е да се зема нели од искуствата на другите. Ако зборуваме за поезијата, Наталија Ернандеш вели поезијата е начин да се почувствуваат силината на зборот, коренот и меморијата. А Кортасар вели интелектот се служи со апроксимации и воспоставува односи и се функционира многу добро. Но пред одредени нешта, дефиницијата станува навистина многу тешка. Таков е добро познатиот случај со поезијата. Кој успеал да ја дефинира поезијата до денес? Никој. Што е за тебе поезијата? Октавио Пас ја дефинираше многу добро поезијата. Не можам точно да се сетам, но мислам дека вака оди таа реченица. Тој не е стих, туку е буквално дефиниција. Октавио Пас вели, еден од најголемите за мене поети во историјата на човештвото. И награден на Струшки вечери. Награден е на Струшките. Поезијата не е равенка на вистината, туку е воскресение на присуства. Прекрасна дефиниција. И тој, како и Роберто Хуарос, како и Жоан Маргарит, беа убедени дека поезијата е метафизичка уметност. Она што е детал, за мене може да стане цел еден свет, цел еден систем. И обратно, јас можам цел еден свет, еден систем да го сведам на детал. Збор. За мене небото може да биде портокалово, а за оној кој што пишува полициски извештај или новинарски текст, небото е сино. Мислам дека тоа е моќта на поезијата, затоа што таа се занимава и со афекти, и со алузии, и со аналогии. И во тоа творештво, движењето кое што потекнува однатре, буквално не знаете каде ќе ве одведе. Како кога земате молив, или таа познатата криза од белото платно или од белата страница, ќе земете молив и се препуштате и не знаете каде тоа ќе ве одведе. Но многу ретко се случува тоа движење однатре да ве одведе на некое добро место. Многу често песни кои што сум ги напишала и многу други ги напишале завршиле во корпа, бидејќи не, да, во recycle bin, бидејќи не е тоа. Јас го преведов португалскиот писател Бруно Виера Амарал, дојде во Скопје и го праша, добитник на наградата Сарамаго, и го праша што значи за тебе да добиеш награда, книжевна награда, и тој рече, ќе бидам искрен, за мене тоа значи да добијам пари. Ништо друго, бидејќи ако јас внатре во себе го немам чувството
на конечна магија што сум ја постигнал со мојата книжевност. Не постои награда или книжевна критика која што може да ме убеди дека моето дело е добро. И тоа го знаеме, многу малку мене ми се случило само со 2 песни. Жоан Маргарит велеше тие песни можеби 10 години си ги пишувала, да излезат од мене и да кажам еве ова е тоа. Не можам да ги разберам тие песни. Јас кога ги читам не знам на што сум мислела, не знам што сакам да протолкувам, не знам каква порака сакам да пратам, но тие се едни од најмоćните песни, за мене едни од најмоите преведувани песни. Така што мислам дека тоа чувство и на внатрешна преобразба, и на создавање мистерија и магија со јазикот, и јазичниот експеримент, бидејќи не постои поет кој што пишува на јазик инаков од мајчиниот јазик. Тоа ја прави поетската уметност различна од другите книжевни жанрови. Тука можете проза или есеи да пишувате на кој да било друг јазик, но поетската уметност бара да се нурнете во вашиот мајчин јазик. И тоа нурнување тука води многу и архетипи, и магија, и ритуали, и понирање во фолклорот, и што споменав, и меморија. Да. Така, да. Една пресетска метафора вели дека месечината е огледало на времето. Преубаво кажано. И еве тука пред нас, зад нас, во изреката огледало на времето е содржана онаа кревкост на месечината, нели? Затоа што огледалото ќе се скрши, но и вечноста, затоа што е нејзино огледало. Е таа противречност на месечината, толку речиси продзирна, колку речиси и ништо, но мерката и е вечноста. Да се каже месечина или огледало на времето се два естетски факти, но вториот е веќе не е само еден обичен збор, не е толку ефикасен како зборот месечина. Според мене, концептот за месечината е поврзана нели со оној незиното полнење секој месец, затоа и го немаме ние латинскиот збор луна, например, што го имаат и што се смета дека е преубав. Според Борхес е еден од најубавите зборови за месечината, бидејќи moon на англиски не кажува многу за месечината. Зборот во тебе, кажи ми, зборот во тебе, сега велиш дека 10 години пишуваш една песна, тие ти се 2 песни најмокни, но во твојот ум и она што излегува од тебе и го пренесуваш на хартијата, што е тој збор? Од каде е таа силина? Од каде се тие, еве велиш, искуството, треба да се изживее, не како што имаме сега редундантно пишување, како што спомена. Затоа што, знаеш, тоа го споредувам со она, порано беа хит видеотеки, сите ќе отворат видеотеки. Да, сега е ова хит, ова ќе направиме сите. За мене едни од најзначајните и големи поетски пресврти во историјата на пишувањето поезија се символистите, француските символисти, надреалисти, италијанските херметичари, или италијанските футуристи. Исто така за мене едни од најголемите поети во историјата на поезијата се латиноамериканските поети, затоа што во таа поезија ние го гледаме тоа експериментирање не само со јазикот или со воскреснувањето на присуство, како што вели Октавио Пас, од јазикот, туку експериментирање со символот, со реторичките фигури, со стилските фигури. За мене е голем предизвик кога пишувам да ги искористам сите гранични состојби на мојот мајчин македонски јазик, кои што ми овозможуваат во нив да изнедам алузии, алитерации, метафори, метонимии. Тоа за мене е товарот и предизвикот и одговорноста. Покрај она најубаво се радуваме и најубаво плачеме на својот јазик, нели, како што се вели, затоа што никој не може да плаче побаво отколку на мајчин јазик, да. И таа обсесија со зборот ја имаат поетите, вистинските поети. Јас не говорам тука за оној ларпулартизам или за Пазолини велеше ужасниот естетизам, ужасот на естетизмот. Не сакам естетизам во уметноста, во книжевната уметност. Не сакам да пишувам само затоа што треба да пишувам отаму и сум против секакви придавки на поезијата како ангажирана, ваква, таква. Таа обсесија со зборот мора да потекнува, спомнавте вие пред малку, од тие 2 столба, вистината и убавината. И тука мора да се изнеде таа рамнотежа меѓу тие 2 столба и таа преобразба, таа обсесија со зборот мора да ме доведе во една состојба на одговорност.
Вие сте одговорен кога пишувате кон вашите читатели, кон себе. Немајќи ја таа одговорност, тогаш вие си поигрувате. Луната, еден вид на лудост, тоа е еден вид на игра. Но јас не верувам дека пишувањето поезија треба да биде игра, туку треба да биде повик да се погледне светот, да се излезе од светот, да се влезе во светот и повик за внатрешна преобразба. Како би ја кажала месечината ти поинаку? На македонски? Да. Да, чудна месечина. Луна убаво звучи, Многу звучи убаво. Потсеќа на лунатик, на лудило, на заумност. Да, нели, и кога е полна месечина, луѓето стануваат лунатици, луѓето не можат да спијат, полудуваат. Имам премногу работи што сакам да споменам како повеќе поетски фестивали. Не сакам да ти го сечам разговорот, а сакам многу работи да споменеме. Еве имам и дел од автопортрет од збирката Часови по измама и вели: се обидов да се насликам, сакав да се видам од надвор, ги собрав талисманите и срчите, ги полеав со терпентин, ја развив меморијата. Велиш, сакаш да ги пренесеш своите искуства, сакаш тоа воскреснување од зборот да го извадиш надвор и да го пренесеш на хартија и да им го понудиш на читателите. И спомена дека не очекуваш некаква реакција од читателот, но кажа додека патува кон Америка, ќе ја чита мојата, или љубовницата што го чека љубовникот во соба, ќе ја чита твојата песна. Што очекуваш дека би разбудила кај луѓето, еве со делови од еве не мора да е целата песна, со само едни мали делчиња од поезијата? Јас искрена сум и мислам дека поезијата е љубоморна уметност, дека не враќа премногу, не држи внатре во нас и процесот на пишување поезија има некаква одлика и на психоанализа и на катарза. Не мислам дека секогаш поетот е повикан да го именува светот или да му се обрати на светот, но она што јас си го поставам како задача кога пишувам поезија е да излезам од состојбата на невозможност. Многу пати во животот сум се нашла во невозможни состојби, психички невозможни состојби, и тогаш единствена уметност која можела да ми даде излез од таа состојба била поезијата. Но никогаш не сум сакала да пишувам поезија на жешко. Голема грешка и предаство кон поезијата, не знам, една жена ќе стане мајка и пишува за мајчинството. Или некоја жена ќе напушти мажот и пишува за разделбата. Не, тоа е патетика, тоа е патос. Треба да се... кажа, да, нели? Тоа е наменска поезија. Ај напишете ни песна за... Не, наменска. Ај напишете ни една песна по нарачка. За раѓањето на поетот. Јас сакам да му и дадам шанса на поезијата да ферментира, да се фрагментира. И да промениш можеби неколку пати пред да објавам, да си го најде својот простор, да одлежи како добро вино, да одлежи. И просторот е многу важен, не само времето, туку самата песна да си го најде својот простор. И да најде својата музика. Својот ритам. Нема поезија без ритам. Нели е неразделива, да речеме, поезијата од музиката. Кога ја пишуваш, замислуваш ли музика, замислуваш ли или не можеме да оттргнеме од други уметности, замислуваш ли бои, замислуваш ли слики кога Интересно прашање, но не секогаш. Не секогаш, многу често кога пишувам поезија во мојата глава има празнина и тишина, но доколку би требала да замислам бои, тоа било сигурно пурпурно-виолетова или вишна боја. Доколку треба да поврзам со некаква музика, тоа би бил Прокофиев, Рахманинов или Бах, дури и Шопен или Бетовен. Но за мене е потребна тишина, за да можам да создадам нов јазик и ново значење кога пишувам и за да можам да се пренесам кога пишувам одговорно кон мојот замислен читател. Мене ми се случува многу често, еве сега вие прочитавте песна што мене на крај памет не би ми паднало некогаш некаде да прочитам.
И ми се случувало често да добиам реакции од читатели од кои што најмалку сум си ги замислила како мои читатели. Или луѓе кои што воопшто не ги познавам. Сега ме трогна една жена од Бари, поетеса од Италија. Ја прочитала мојата книга Крстна коска и вели дека тоа навистина создало во неа тешки превирања, тешки чувства, тешки реакции. Тоа за мене е успех како Тоа е автор. наградата. Тоа е се наградата. наградите. Ке прочитам уште една. Ова тело не е мое тело. Во мене живеат други тела, што јас ги нарекувам мои. Мене ми припаѓаат, мене ми се обраќаат. Тебе кој ти се обраќа, Наташа, во твојата глава? Кого се имаш таму? Ова песна ја напишав за време на... Пребава звучи песната. Да, нема ни потреба да објаснувам, бидејќи секој објаснување е помалку банализирање. Не мораш да објасниш, секако. Само ме интересира Никој, многу често никој. Велиш празнина и само ти. Само јас. Јас сакам да бидам сама. Сакам, во една песна велам, сакам сама да се будам. И сама да ги одбивам лицемерностите на светот. Живеам сама и многу често поминувам и денови во кои што со никого не зборувам. Но во мојата самотија, во мојата осаменост, се случуваат многу... Не сваќате ме погрешно, не се тоа гласови, туку тоа се еден вид на пламени јазици кои што јас сакам да ги стишам. И не постои, може би, писател, да, но тоа се две сврзани ткива, поетот и самотијата. Тоа е уметност која што бара вие да се изолирате, да се исклучите од светот, да се исклучите од баналноста и тривијалноста на светот. Неодамна го читав и Густав Флобер, кој што вели дека, и тука апсолутно се согласувам и се навраќам сега на почетокот на нашиот разговор, тој вели дека секој писател е буржуи. И јас сега гледам еден вид на нов ревайвал, едно оживување на некакви наративи, дека поетот е бунтовник, дека ова, дека она, дека не верувам во тоа. Не можете вие да зависите, и Октавио Паз имено беше против државни награди, државно финансирање на книжевноста, бидејќи сметаше дека тука има директно политичко влијание. Купо-продажба. Купо-продажба, трансакција. Да. Значи, вие не можете да очекувате дека сте анархист или бунтовник, а ваму да земете... а исто време да земате државни награди, кои што сепак се награди за подобност и послушност. Не гази времето. Повеќе поетски фестивали. Имаме фестивал во Хондурас во 20-та година, Истанбулскиот поетски офлайн фестивал во 24-та беше лани, преклани Арс поетика Братислава, Колумбиски поетски фестивал, Берлин и она што е интересно, прва македонска авторка поканета во Тел Авив на фестивал. Какво е чувството на брзина, кажи ми, да се појаваш на тие меѓународни фестивали, кои се очекувањата кога ќе тргнеш натаму и кои се потоа импресиите со кои се враќаш од нив? Настапите се прекрасни, бидејќи ти нудат една поинаква гравитација. Јас сакам во моите поетски читања на тие меѓународни фестивали да внесам и танц и песна. Некогаш и пеам и правам вокални експерименти, сум настапувала со разни музичари, меѓународни и наши македонски, со уметник кој што црташе на мојот грб додека читав поезија. Така што за мене се една прекрасна платформа која што ми нуди поинаква гравитација. Што очекувам? Очекувам да запознам нови читатели, поинакви читатели. Очекувам да запознам други поети, нови поети, да ги прочитам, да запознам издавачи, од многу такви фестивали се изродиле и мои поетски книги. Сакам да нагласиме дека твојата збирка поезија беше издадена и во Мексико. Така, многу интересен факт е, затоа што немаме издадени автори во, јас колку знам, ни во Шпанија, можеби... Нема, а како авторско дело не, можеби песни во антологија или во избори, да. Така. Ова е мој автопревод, Карне Вива, живо месо или сирово месо. Изборот повеќе мои песни на шпански јазик, јазичната редакција направи Илса Бареда Руис и Антонио Хеда. Тоа е издавач од Мексико. Мошне млад издавач и за мене беше голема чест тоа што ми се обрати и самиот ми понуди да објави оваа книга. Имаше оваа книга неколку презентации универзитетски во Мексико, на кои што учествував само онлайн.
ме одведе на многу книжевни фестивали и во Мадрид исто имав читање и настава во Círculo de Bellas Artes. Да, Círculo de Bellas Artes. Да, и исто така и излезе и минатата година и во Хрватска избор песни Географија на слободата. Исто во автопревод со јазична редакција на Марија од Франолич. Можноста да тоа што сум полиглот всушност ме овозможува и самата да се преведувам и тоа е. Јас кога пишувам поезија пишувам на сите јазици во оригинал, не преведувам. Ја пишувам во еден јазик. Сега пишувам на италијански нова книга. И потоа ќе ја преведам на некој друг. Имаме уште премногу кратко време. Сакав многу ми беше битно да споменам кога бевме деца имавме стихотворби на училиште и бевме обврзани да ги научиме напамет, но и да ги рецитираме на глас пред другите. Имавме литературни секции во кои се читаше, се пишуваше поезија, па дури и есеи. Нешто што навистина направи ние да имаме и подобар изговор, и меморија, и да читаме навиката за читање. Колку сега е тоа задржано, да ми кажеш за крај, и пред да заборавам, да ти ја подарам Доња Перфекта, која што мислам дека ќе ти се допадне, тоа еден мој превод. А јас ќе ти го подарам од роман Живот без сведоци. Тоа не споменавме дека имаш и романи и ќе уживам во читање во Живот без сведоци. Кажи ми само за крај на ова прашање одговори ми, што мислиш како е кај нас сега конципирано, веќе се откажа од тој момент на млади предавање, да. Јас забележувам една незаинтересираност и целосно отсуство на културата, потребата и импулсот за читање. Се сеќаваш, ние имавме детство и младост во кој што немаше интернет и социјални мрежи, ние читавме многу книги. Јас кога бев запишани на постдипломски и докторски, постојано одев во библиотека и во медиатека и читав, обсесивно читав. Јас имав студенти сега, не одам на кои што ми велат може ли да ми помогнете нешто околу библиографијата за тоа истражување, јас давам имија на автори. И тие ми доаѓаат со еден вид на куси извадоци од TikTok и од YouTube. И тоа за мене беше поразително. Сватив дека навреда. Не само навреда, сватив дека тие немаат култура на читање. Одат на YouTube и на TikTok и бараат, кажеме нешто за Мишел Фуко, да. И тоа мене ме плаши, затоа испомнав редундантност на писатели, а не на читатели. Во Хрватска бевме на прекрасна дебата во Патија Coffee House Debate. Еден од професорите по хрватска литература во публиката праша, ајде ние постојано зборуваме за писателите и поетите, но ајде да зборуваме за читателите. Кои се читателите, кој не чита? Тоа прашање треба да си го поставиме и како да го поттикнеме културата за читање кај младите. Мислам дека е неуспех, дека ние колективно доживуваме пораз тука. Се надевам ке вроди ова со плод, барем еве од нашите гледачи што не гледаат. Ти благодарам, Наташа, многу. За жал беше многу кратко и сладко и јас ви благодарам. Уживав во разговорот. И јас ти благодарам многу. Емерсон рекол дека библиотеката е магичен кабинет во кој има многу магепсани духови. Тие се будат кога ќе ги повикаме. Додека не отвориме една книга, таа книга буквално геометриски е само еден волумен, предмет меѓу предметите. Кога ќе отвориме, кога книгата ќе се сретне со својот читател, се случува естетскиот чин. Нурнете се во светот на книгите, открите нови хоризонти и имајте пријатна вечер и убава недела до следното издание на Трафика.